Полицијата приведе едно осомничено лице за убиството на заменикот директор на УJP Аргитим Асани, кој денеска беше смртно застрелан во Струга. Приведено е машко лице на возраст до 30 години и е префрлен на распит во полициската станица во Охрид. Според неофицијални информации, приведениот не го негирал убиството. Според податоците на МВР пак, убиството се случило во центарот на Струга, а во Асани е пукано од автомобил Голф, кој бил во движење и бил застрелан со најмалку пет куршуми. Нешто пред 13 часот на улицата Маркс и Енгелс во Струга пукано е врз жител на Струга, роден 1973 година. Кон него е пукано од возило во движење марка Голф со црна боја и струшки регистарски таблички. Убиството е извршено со пиштола, полицијата приведе еден осомничен на возраст до 30 години. Се работи на откривање на мотивите за убиството. Идентитетот на осомничениот не го соопштуваме. Кога Асани пристигнал во струшката болница, лекарите можеа да констатираат само смрт. Околу 13:15 часот го донеле лицето Аргитим Асани во нашето оделение, односно во хируршкото оделение Струга, со прострелни рани во градите и во вратот. Во моментот на приемот констатирана е неговата смрт и за жал не можевме да даваме никаква помош. Од ДУИ, на чиј предлог Асани станал функционер во УJP, го осудија насилството. За 24 вести тврдат дека за денешниот инцидент не се работи за внатрепартиска престрелка, бидејќи заменик директорот на УJP не е нивни член. Убиството во Струга не е внатрепартиска престрелка во ДУИ. Асани не е ниту член, ниту функционер на ДУИ, ниту пак е дел од партиските структури. Тој е член на Нова демократија и стана заменик директор како дел од коалицијата со нив. Асани, иако ДУИ тврди дека не е дел од нивните структури, на јавноста и е познат по последниот инцидент во струшкиот огранок на ДУИ меѓу приврзаниците на Рамиз Мерко и Арбен Лабеништа. По инцидентот следуваше избор на Мерко за претседател на струшкиот огранок на партијата и оставка на Арбен Лабеништа од сите партиски и државни функции. Освен директор во УJP, Асани важеше и за познат бизнисмен во струшкиот регион, како и член во управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија.